Кината во Свети Николе, Кочани и Пробиштип пополека згаснуваат со сѐ помал број филмови и проекции, додека Штип останува водечки во источниот регион по број на прикажани филмови, кинопретстави и посетители, покажуваат податоците на Државниот завод за статистика за 2025 во споредба со 2024 година. Во 17 кина низ државата бројот на кинопретстави е намален за 12,9%. Вкупно биле прикажани 922 филмови, реализирани 12.057 кинопретстави, а евидентирани се 299.560 посетители. Во источниот регион, во Штип биле прикажани 91 филм со 971 кинопретстава, а 9515 посетители. Во Свети Николе само шест филмови со 679 посетители, во Пробиштип 369, а во Кочани 150. Во 2025 година во истражувањето се опфатени 17 кина. Бројот на прикажаните филмови е 922, на кинопретстави 12.057, а бројот на посетители е 2990560. Во 2025 година, во споредба со 2024 година, бројот на прикажаните филмски кинопретстави е намален за 12,9%, велат од Државниот завод за статистика. Во целина, бројките покажуваат дека киносалите во државата бележат пад на активноста во 2025 година во споредба со 2024. Разликите меѓу градовите се сѐ поизразени, додека во Штип сѐ уште има најголема посетеност и број на проекции. Во Свети Николе, Кочани и Пробиштип кината работат со многу помала програма. Останува прашањето дали овој тренд ќе продолжи и во наредниот период или ќе се најде начин да се врати интересот на публиката за големото платно.